Факултетот за медицински науки при Универзитетот Гоце Делчев со своите насоки и студиски програми од секогаш е атрактивен, не само заради тоа што медицинските науки во Македонија се атрактивни, туку заради понудата која што ја има самиот факултет на Универзитетот Гоце Делчев. Разговараме со деканот на Факултетот за медицински науки, професор доктор Рубин Гулабовски. Во врска со објавениот конкурс, квотите за упис на студенти во академската 2015-2016, но и за другите актуелности на самиот факултет, кој што, како што рековме, предизвикува интерес. Дека не очекувате ли оваа година да се потврди тој голем интерес кој што секоја година го има, овде не се поставува прашање на пополнување на квотите, предпоставувам? Благодарам прво за интересот. Како и секоја година, и оваа година не излезе конкурсот. Бројките веќе ги имаме, малку дотнеша оваа година конкурсот од технички причини. И бројките за квотите за студентите за прв циклус на студии се скоро идентични со тие од минатата година. Значи, имаме студиски програми на академските студии, обшта медицина, фармација и дентална медицина и 6 студиски програми на стручните студии. Таму кај 8 за оптометрија на сите стручни студии, бројката е 40 редовни, 40 вонредни, на обшта медицина ни е 60, редовни студенти 60 со кофинансирање, на фармација 40 редовни, 40 со кофинансирање и на дентална медицина е 25 редовни, 25 со кофинансирање, значи на академските студии немаме вонредни студенти, како и секоја година. И оваа година очекуваме дека бројките ќе се исполнат, можам да кажам дека на некои студиски програми интересот е дупло поголем од што она што ни е пропишано со од Министерството за образование и наука. Најголем интерес имаме секогаш за академските студии, меѓутоа секогаш и стручните студии се целосно исполнети. Така се надевам и оваа година ќе продолжи трендот. Факултетот за медицински науки е еден од факултетите на кои имаме ограничување на бодови кои што студенти не се рангираат по тие бодови. Оваа година ќе биде така. Да, тоа е така на академските студии, значи на обшта медицина, фармација и дентална медицина, и таму студентите што имаат под 80 поени не се рангираат. Секоја година ние имаме голем интерес за овие академски студии, претежно одлични студенти, многу добри студенти се јавуваат на нив и мислам дека тоа е добро ограничување во смисла да на некој начин се прави селекција за да можат само најдобрите студенти на академските студии да се запишат. На тригодишните стручни студии веќе од постоењето голем дел од кадрите кои што веќе работеа во здравството во Македонија ги усовршија своите знаења и овде се докаже исправноста и оправданоста на постоењето. Но оваа година ни е карактеристична по тоа што обшта медицина имаме веќе дипломирани студенти, фармација имаме. Колку сте задоволни од тој момент и како го оценувате она што излезе како кадар од факултетот? Така, значи минатата година веќе ги имавме првите дипломирани студенти на академските студии и ние сме во контакт со голем број од студентите. Можам да кажам дека најголем дел од нив веќе успешно ги положија стручните испити, државните испити, така да се здобија со лиценци за лекари и колку што можев да разберам еден податок официјален од Лекарската комора на Македонија, значи ниту еден студент од Универзитетот Гоце Делчев не паднал на државните испити. Тоа е огромен успех, зборува истовремено и за квалитетот на образовниот процес и за ангажираноста на наставниците на овој факултет. Нас ни е во интерес да имаме што повеќе студенти, меѓутоа во интерес ни е да имаме што повеќе студенти што ќе дипломираат, меѓутоа ќе дипломираат со вистинско знаење. Тоа и се потврдува во работењето на самиот факултет. Задоволството од соработката со клиничкиот центар во Штип и воопшто со здравствените институции, бидејќи колку што знам и останати приватни здравствени институции иницираат соработка со факултетот. Така, значи, ние сме факултет кој што нема своји клиники, нема болници, нема пракси сега за сега, па мораме да ги користиме услугите или на клиничката болница Штип, на јавниот дом, меѓутоа и на голем број приватни здравствени установи, така да имаме веќе соработка и со долгогодишна со Филип II болницата, имаме соработка многу плодна со Ремедика, имаме соработка со болницата Токуда од Софија, имаме соработка со голем број на странски други болници каде што нашите студенти можат да обавуваат или феријална пракса или пак оние
фактички турнусите што им остануваат во последниот семестар на обшта медицина. Значи, се трудиме оваа година, најверојатно во септември ќе бидат отворени и лабораториите за дентална медицина од најсовремен тип. Имаме 10 фантоми, имаме ренген, тоа ќе бидат најсовремени значи лаборатории од таков тип во Македонија. Лабораториите за предклиничка медицина исто така се во фаза на подготовка, се надевам исто дека до септември ќе бидат готови. Имаме лаборатории и за радиофармација. Мислам дека во голем дел ќе се комплетираат тие дејности околу вежбите, меѓутоа со работката, со клиничката болница Штип и со другите институции секако ќе остане во иднина. Впрочем, и опременоста на тој план на лабораториите беше и еден заштитен знак на самиот факултет. Дали сметате дека со тоа што оваа година се планира во поглед на лабораториите се завршува или во континуитет ќе има обновување на тој дел? Да, значи тоа е еден процес што сигурно не запира. Ова е само иницијален чек, кој имавме до сега релативно скромен број на лаборатории, ги имавме главно од предклиничките предмети, од биохимијата, физиологијата, микроскопски техники имавме на располагање, меѓутоа сега имаме 4 лаборатории, огромни лаборатории со голем потенцијал за пред се наменети за молекуларна биологија, биохемија, патофизиологија, физика, хемија, аналитички хемии, така да тие предклинички дејности целосно ќе бидат покриени од наша страна. Тоа е во врска со првиот циклус. И вториот и третиот циклус на Факултетот за медицински науки буди огромен интерес. Дали и годинава ќе биде така? Секоја година имаме, до сега имавме само втор циклус на студии, од оваа година веќе имаме и конкурс за трет циклус на студии и се надеваме дека интересот исто така ќе биде на задоволително ниво. Значи, на вториот циклус на студии, покрај специалистичките стручни студии, на стручните студии, имаме од оваа година и академски студии на втор циклус по радиофармација кои што се на англиски јазик. Веќе ги имаме првите тројца кандидати кои што ни доаѓаат од северноафриканските земји и мислам дека тој тренд на зголемување на понудата на втор циклус на студии ќе продолжи и понатаму, но она што е доста интересно сега е започнувањето на реализација на третиот циклус на студии, каде што навистина има огромен интерес. До сега имаме веќе 3 акредитирани програми на трет циклус на студии, за кои што е распишан конкурс. Тоа се значи биомедицината, потоа имаме невронауки и имаме дентална медицина. Имаме околу 20-тина ментори, тоа значи дека на сите овие три студиски програми околу 50-тина до 60-тина кандидати во овој момент сме спремни да акумулираме. Меѓутоа, она што исто така е во фаза, имаме 2 студиски програми на фармација, кои што се во фаза на акредитација и верувам дека до септември ќе добиеме акредитација и за нив, така да од септември ќе имаме комплетна понуда на сите академски студии за трет циклус на студирање. Тоа е секако голема предност за оние што сакаат да одат понатаму во образованието, да се фокусираат и во науката. Значи интересот секако е загарантиран и веројатно кадрите кои што доаѓаат се покажува во текот на студирањето дека се изворедно квалитетни и со самото дипломирање. И на факултетот е само да понуди добри услови кои што ги напоменавте веќе. И сега покрај овие студии, првиот, вториот, третиот циклус, интерес голем и за специализациите. Да, значи од минатата година, односно од предминатата година, за прв пат веќе добивме можност да организираме медицински специализации од областите на медицината, фармацијата и денталната медицина и можам да кажам дека интересот е огромен. Ние сме на некој начин посредници, подизведувачи во целиот тој специјалистички циклус. Меѓутоа е целиот процес организиран на многу специфичен начин. До сега имаше можност специализации да се работат само на клиничките институции во Скопје на Универзитетот Свети Кирил и Методи. Е сега, тоа е дозволено со законот, можеме ние да ги дисперзираме на некој начин. Значи, може да ангажираме едукатори, можеме да ангажираме установи кои што се надвор од Скопје, кои што ги исполнуваат специфичните услови да можат да држат дејност, да обавуваат дејност за таков тип на студии. Значи, наместо она што е предноста, наместо цело време да бидат во Скопје специјалистичките студии на одредени институции како што досега беше, сега е можно во скоро во сите клинички центри во Македонија да се обавуваат таков тип на специјализација. Дека не ви благодарам за разговорот. Благодарам на вас.